завършуването на изборните процеси во Република Северна Македонија и во Република Бугарија создаде предуслови за една политичка стабилност и предвидливост во двете држави, а со тоа и потреба за рефокусирање на нашиот ангажман и енергија во правец на надминување на разликите кои што доведоа до блокирање на европскиот пат на Република Северна Македонија. И оттука ја искористив оваа прилика да првиот ден после тие изборни процеси доаѓам на дводневна работна посета во Брисел за да се сретнам и со мојот колега од Република Бугарија, меѓутоа и со високи представници на Европската Унија, за да ги утврдиме наредните чекори во пресрет на декембрискиот самит на Европската Унија како една можност за започнување на преговорите. Се разбира дека нема да биде лесно, но оттука придонесот на секој во отварањето на ова ново поглавје за државата кое што ќе ја приближи на еден чекор до Европската Унија ќе биде од суштинско значење. А имајќи предвид дека во Република Северна Македонија е клучот за деблокирање на целиот регион, мислам дека вклучувањето на сите чинители во државата во правец на изнаоѓање на решение, во правец на започнувањето на преговорите ќе биде запаметено како суштински придонес не само за државата, туку и за регионот.